Царицата што била тешка и видела сон. Ако изеи една зелена слива, ќе роди. И царо што најде слива во градината од еден силен Араб и му го такса син му на Араб од 15 години да си го земи. Чита Александар Станојков. Многу деца беше му се раѓало на некој цар, ама се му умирале. Бидејќи царицата била патешка, е дошло на соно да најди зелена слива и ако изеи зелена слива ќе го роди детето. А пак ако не изеи, нема да го роди. Му го кажала соно на царо и царо распратил луѓе по сите страни да бараат слива. Ама нигде не нашле слива, чунки без време било. На тоа згора се приготвил царо со неколцина од неговите големци и тргнал да бара зелена слива. Овде онде по неговото царство не нашол нигде и отишол дури во Анадол. Врвејќи покрај една убава планина, која гледа што да види, од што емиш има на белега века имало во таа планина. Влегувајќи во планината, нашол една слива со зелени сливи и се израдувал многу оти нашол и скинал една слива. Една ја скинал и еве еден страшен Араб му се јавил пред царот. Кога го виде царо и неговите другари, камен се сторија на местото од страha од негов, чунки бил со една страшна уста, што да може жив човек да голтни, едни заби како од некоја дива свиња. Кога шкрипна со забите, огон пуштиле. Кој ти рече да скиниш од мојава градина сливи, бре човече? Никој не ми рече, пријателе, да кинам, ами маката ме донесла овде што скинав. Ако сакаш, послушај ме што имам да кажам. Ја кажи ми да чујам што мака имаш, му рекол Араб. Еве што мака имам, пријателе, му рекол царот. Мене ми родила царицата 6-7 деца и сите ми умреле. Сега ми е пак трудна, ама е дошло на соно, ако изеи една зелена слива ќе го роди. Ако не изеи, нема да го роди. Пратив луѓе по сите страни и нигде не најдо. Најпосле станав јас и прошетав сето мое царство и нигде не најдов. Најпосле прејдов во овие страни и еве овде најдов и затоа скинав. Сега, ако сакаш, дај ми, а ако не, не давај ми. Ама те молам, стори еден аир и дај ми ја сливата. Од кога го изслушал Арапо, завртел глава и му рекол: Лели ти била за лек, ај земи ја. Ама тоа дете што ќе се роди до 15 години, ќе го имаш ти. И од 15-те години ќе ми го даиш мене за мое да биди. Виде не виде, царо му се такса за детето до 15 години да биди него и после да биди од Арапо. Си ја зеде сливата и си отиде дома, та му ја даде на царицата сливата и си го роди детето машко како некоја арсланче. Се израдувала царицата и царот дека му се роди такво окрупно дете. Детето кога дошло на 1 година, било као од 3 години. Кога дошло од 5 години, као од 8, и кога дошло на 8, како од 12 години се кажувало, толку што растело. Секога кога ќе го видел царо, се ќе поронел солзи од жал што му идело за дека ќе му го земел Арапо на 15 години. Со денеска, со утре, го видела царицата на неколку пати оти плачит и еднаш му рекла: Што проронуваш солзи, честити царе, кога го видуваш детето, дали од радост што ти иди или од друго нешто? Не прашај ме, честити царице, оти не треба и ти да знаеш и после и ти да жалиш и солзи да рониш. Слушајќи царицата тие збори од царот, не да го е паднало и му се запнала да му кажи: што сака нека биди, треба да ја кажи. Царо се отимал да не ја кажи, таа го мачала да ја кажи. Најпосле ја кажал: Джанам ќе ти кажам, ама и ти ќе жалиш и ќе плачеш, е рекол. Ете што ронам солзи.
Која отидов во Анадол да барам слива зелена, врвејќи покрај една планина што беше како некоја рајска градина, при сите емиши што имаше таму, видов една слива со зелени сливи и си скинав една и ти донесов тебе. Од која ја стискинав сливата, туку ми се јави еден арап, многу страшен и силен, со една уста колку една ламја, со едни заби како од најголема дива свиња, едни очи како од некое биолиште. Огон и пламен му излегуваше и од забите и од очите. Кого праша да киниш сливи, бре, човече? Ми свика со еден силен и страшен глас. Не знаеш ли ти, оти оваа градина има стопан, бре? Не знаев, пријателе, му реков. Оти да знаев, ќе те прашав, и кога ќе ти кажев, оти за леки ја скинав, ти сам ќе скинеше не една, ами две. Од кога му кажав за да родиш ти ја скинав, тој тога и ми рече, која така ќе ти ја давам сливата, ама ако ти е така, ако ми се таксаш, да ми го даиш детето што ќе се роди мојот 15 години после. Да еве 8 години помина и уште 7 години ќе си поминат брго и ќе си го немаме детето. Чунти арапот ти ни го земи. Ете за тоа жалам и солзи ронам, честита царице, ја рекол царот со жалосен глас. И кога чула царицата, многу се оскорбила и плакала. Од тој ден ватиле да мислат царот и царицата како да му направат да го откинат детето од тој проклет арап. Думаа, издумаа да направат едно училиште, да одат деца да учат, сите бојдаши на нивното дете, и кога ќе дојдел арапо да му го зема, да биде смешано, ама скриено во тие деца, и да не може арапо да го позна и да земи некое друго и нивното да му остани. Направи ја училиште, насобраа деца и почнаа да учат. Со денеска, со утре, стемни се, раздени се, си поминаа годињето и се нарочкаа 15 години и токму на 15-те втасал арапо и право отишол кај училиштето. Во тој саат сите деца беа во двору испуштени, царското дете било во една скришна одаја. Видувајќи го децата арапо, сите беа се здрвиле на местото од страх од негов. Тоги се погодил и царот тамота, едно го видел арапо, излегол од дворо и го пречекал. Каму го детето, бре, царе, да си го земам? Царот ватил едно друго дете за рака и му го подал на арапо. Еве го детето, пријателе, повели, земи си го, му рекол. Кога видел арапот и сакал да го лажит, му се опулил со очите накриво и чкрипнал со заби и му рекол на детето наврекнато. Тецо, бре, кажете вие, каде е детето од царот да го земам? На страа од озгора му го кажале кај што било скриено и отишол арапота, го повел со себе и го натерал да се прости со татка си, со мајка си. Си го вкачил на газо од белата кобила и као да го кренале ветриштата, си побегнал. Царот и царицата останаа во плач и во вечен жал со сиот народ, чунти по смртта на царо не ќе имаше кого да клаат за цар. Одејќи арапо во своите сараи што имал во таа држава кај што бил тој, го внесол детето во една одаја, му покажал јадење и пиење, го внесол во друга кај што имало јачмен, го внесол во плевната кај што имало сено и го внесол во аро кај што му беа 2 коња и белата кобила врзани на јасли. И гледаш, момче, овие 2 коња и кобила, по 3 пати на ден тимар ќе и праиш, од онаа бистра вода ќе и напуваш, јачмен по еден шиник ќе му даваш. Од убавано сено ќе му даваш и по 3 пати на ден ќе му риниш и ќе му метиш и ѓубрето во оној ар ќе го врлаш. Ела по мене да го видиш овој ар. Го однесе и му го кажа. Еве овдека, го гледаш овој црн конј? Нему ќе му даваш по 3 шиници пуза. Од вурна ќе вадиш и наместо јачмин ќе му ја даваш да јади. Ако прави джефа да не ќе да ја јади пузата. Ќе го тепаш со вилата и наместо тимар пак ќе го тепаш со вилата утро вечер и ќе му удариш по 50 вили по газо и вода ќе го напуваш од онаа гнаснана. Од ова што ти нарачувам јас, ако преступиш нешто, да знаеш,
оти жив ќе те иза. Слушајќи тие зборови, момчето беше му се стресла снагата која од некоја треска која да го треси човека. Сакал нејќел, се сторил на Арапо да чеша 3 коњи и да му да и рани еден коњ да го тепа 2 пати на ден со вилата, што ќе рини и фрла гнојо. Кај беше учен тој да работи таква тешка работа? Арно, ама макате ќе го учи човек. Уште од првиот ден царскиот син си засукал поли и ракаи и ватил да и чешла коњите и да и рани како што му беше рекол Арапо. Маката го научи како да бил сеиз од 300 години. Само една мака имаше, што го тепаше црниот коњ и со пуза го ранеше. При се што го тепаше со вилата помалце, пак многу го жалеше дека го мачеше. Арно ама не смееше да не го тепа и да не му дава пуза на место зоб. По некое време го каниле Арапо при некој цар на свадба да се бори со некој друг Арап. Слушај вамо, момче, еве јас ќе одам на свадба и ќе се забавам неколку дни. Ти си гледај коњите и сараите. Немој да те мачи грео да бегаш, оти во волов рог да се пикниш, јас пак ќе те најдам и ќе те кинам парче по парче. Ај сега седи со здрави. И си отиде Арапо. Затвори портите момчето и од кога исчешла с 3 коњи и наранил, зел еден шиник јачмен и му дал на црниот коњ. Кога виде црниот коњот јачмен му даде, а не пуза, се уверил коњот и детето е набожно и милостиво и му проговорил. Благодарим ти, момче, за доброто што ми го стори. Сопрво ќе ти кажам нешто за да се чуваш. Таа белата кобила, таа мене ми е мајка, а пак 2 коња ми се браќа. Бидејќи јас бев појунак, браќа ми ме запизмија и летајќи по облаци со Арапо на мене, не знам како направија браќа ми и ми направија една препка и паднав наземи со се Арап. Та од тој инат ме накажа со оваа мака до 7 години. Гледај кога ќе ми носиш јачмен, да гледаш, да не те сесат браќа ми и после ќе му кажат на Арапо, да може и тебе да те накажат со кој знае каква мака, али ќе те раскинит на 300 парчиња. Ами ти, бре, момче, као дојде овде за да бидиш сеис? Како, брате, коњуде, како? Не можела мајка ми, не можела да ме роди мене и е дошло насон да изе една зелена слива за да роди. Дошол татко ми овде се нагоите луѓе, чунки мојиот татко е цар. Неј се видел царо зелена слива и скинала една. Арапо излегол и сакал да го расипи, да му се таксал до 15 години да ми има татко ми и од 15 да ме земи мене и еве ти го токму на 15 години дојди и ме зеде. Ами сакаш да си одиш дома, момче? Ами не ќум, бре, брате, коњу туку, кај можам да одам? Лели, сакаш, момче, а сега ти мене, јако да ме раниш, да земам кувет и јас ќе те однесам дури дома. И ќе ти се најдам дури си жив во најлоша несреќа. Господа чуј. При се што ќе ме раниш, пак кога ќе идиш при мене, удри со вилата на куп од гнојо и карај ме мене, да слушаат браќа ми и да не веруваат оти ќе бегаме. Сполај ти, Господ, што си толку милостив. Поможи ми да се избавам од ова звере. Си гледал 3 коњи како напре и уште поарно од као што напре. И пак на црниот коњ саде јачмен што му давал на место сено и од најубавата и чиста вода, цел ден што го чешал со чешалото и го бришал со ѓебрето, како да земи кувет и да бега. Од 3-4 дни се куветлеи са коњо и пред да бегаат, го натерал да влезе во една одаја да види што има. Влегло момчето и што да види? Цела коскарница од млади како него деца. Косата му се кренала од страв што му дошло. Дошло при коњо и му кажал: Ете, и твоите кости тамо ќе ти бида, момче, ако не побегнеш.
Појди во оваа одаја и таму има седлото мое позлатено, зобницата, чешалото, чешело и ѓебрето и донеси да подседлајме и качи ми се да бегаме дури брго. Отишло момчето во другата одаја и го зело позлатеното седло, зобницата, чешалото, чешело и ѓебрето. Си клало во бисаѓите, си дошло при коњу и го обружило. Слушај, момче, ти сега да ми ја собериш опашката на купче, за да не се види некое влакно. Чунти летајќи по облаци, јас, ако има влакно пуштено, ќе пукни како некој најсилен топ и може да чуе Арапо, да ако ја јавни мајка ми ќе не втаса и ќе не загуби. Од кој чуло тие збори момчето, му ја собра опашката и си го јавна, да летнал по облаци и за пакос беше останало едно влакно неврзано, да беше ти пукнало као некој топ најсилен. Чул Арапо кај што бил нагости и на часо рипнал и со голем јуришци дошол дома и која виде, коњот го нема и момчето го нема. На часо ја престегнал кобилата и со голем јуриш се пуштил по облаци и беше го привтасал. Проклето момче, ми сега кај ќе бегаш? Слушајќи тие збори момчето беше се стресло од страв. Не бој се, момче, врли го чешело да стани една гора. Го врлило чешело и се сторила една гора. Кој е Арапо кршил од гората, која е кобилата, ја поминаа гората и пак го привтаса. Врли го чешалото, момче, му рекол коњу, да се стори една планина. Го врлил чешалото и станала една голема каменита планина и дури да ја помине Арапино, пак момчето беше откачило бајаги место. Тука, тамо, пак беше ја поминале планината и привтасал Арапо. Врли го ѓебрето, момче, да станат едно чудо трњи. Го врли ѓебрето момчето и порасна едни страшни трње. Дури се мачи Арапо и кобилата да ја искршат, бајаги место беа откачиле. Арнома, Арапо пак беше и привтасал. Леле, брате, коњу ми сега што правиме? Него Арапо не привтаса. Држ се, момче, и ич, не бој се, лели до овде стасавме. Врли ја сега зобницата и ќе се стори една река врела. Ја врли зобницата и се сторила една река од врела вода. Дојдоајќи Арапо до реката, застанал со кобилата, а пак од другата страна застанал црниот коњ со момчето да починат. Пред Арапо се нашол еден воденички камен и беше го кренал нарамо да го премини преку река со нијете да не изгори. Тоа беше го натерал грео да го стори, да пропадни во река и да куртулисат толкова свет од маќите на тој звер, на зверовите цар. Едно влегол во реката и беше пропаднал на дно водата и тамо се сварил со семати кобила. Момче, дај си крчмата, му рекол коњо. Оти и ние куртулисавме и цел свет го куртулисавме од тој проклет Арап, што немилостиво не мачеше нас и друзи многу свет. Сега истргни зобницата да ја снема врелата вода, за да не попари друзи без кабајт луѓе. Ајде да се вратиме назад, да го земиш чешело, ѓебрето, чешалото и да дојдеме во сараите од Арапо, да ја пуштиме сите робија што се затворени, да не умрат за права Бога. Ја тргнало момчето торбата и се вратиле назад и отишле во сарај од Арапо и со прво и пушти браќа си, коњите, и му рече: вие браќа, видовте ти прејната се танчи несекини? Ете како ме куртулиса Господ мене и еве као ќе ве куртулисам и вас и сите што се заробени во овој пусти сарај. Слушајќи браќа му на коњот тие збори од брата си, многу му се благодарија и прочка му сакаа, за дека беа го пизмеле толку. И одврзало момчето од кај што беа врзани и пушти да си одат кај што сакаат. На таа добрина што му ја стори царскиот син, извадал по едно влакно од опашката и му го дадоа да си чува и ако му потреба некојаш да го нагори и кај ќе му дојдат. Извади црниот коњ едно влакно од опашката и му го даде.
беше му дал едно шаторче за од сонцето да се чува, а пак кога да сака да седи во голем сарај, да го закачи крајов земји од шаторчето и ќе станат едни чудни сараи со сите уредби. Потоа после отидоа во една скришна одаја. Кога ја отворија, што да видат? Едно чудо терзи и сите испушти. Кога виде баш мајсторот и испуштило момчето, многу му се благодарил и му дал 3 ореи. Во 3 ореи имало 3 катови алишта што да и нема во ниедно царство. Отворија друга одаја и таму најдоа едно чудо куменџи и нив пуштило момчето и тие многу му се благодариле дека испуштило и му дал устабашијата 3 лешници. Во 3 лешници еден прстен со бесценет камен, во другиот обетки од джеваири и во третиот белегзии и тие со бесценети камења. Отвориле треќата одаја, тамо нашле од секакви занаетчи и нив испушти. Му влегоа во одара по одајата и дошто имаше скапи работи сите му изедоа. Му ја зедоа и неговата сабија што му била обесена. Сабијата се диплела и в пазуа се носела. Од која ја свршија таа работа, му удриле огно на сарајо и прав и пепел се сторил, без да се познаи местото кај бил праен. Сега, момче, кај сакаш да те однесам, кажуј, му рекол коња. Ќе ме однесиш во еден царски град, пријателе, му рекло момчето, и до царскиот палат ќе ме оставиш. Мошне, Арно, ела качи ми се и сега ќе те однесам, му рекол и му се качило момчето, та летнал коњо и го однесе во некој царски град, та го симнал до царската градина и невиден бис се сторил коњот пред него. Гледа момчето царската градина и влегло внатре, та се пазарило да му работит на градинарот без пари. Работејќи неколку дни, видело на пенџерињата од царскиот сарај 3 царски ќерки. Од сите 3, најмалата била најлична и најумна и ја бендисал. Едно утро многу рано беше го жегнал влакното од црвениот конј и на часот довтасал при него, та отворил еден орев и која изваил едни алишта, што немало на никоја земја, и се качил на коњата, која го разиграл коњот земила убајна, како некој анđел прилегал. Видувајќи го, царја ќерка голема сев да врли на него и на часот слегла од царајот да стори здравоживо подблизу со момчето. Арнама во тоа време тропнала вратата од градината и царјата ќерка беше се вратила. Момчето слегло од коња и го испуштило, а пак рубата си ја клало во орео. Утрото, па така беше го јавнало коњот Ѓоко и со друзите алишта беше се променило и пак не би късмет да се стави со царската ќерка да си проговора 2-3 збора. Третиот ден се променило во најубаите алишта и си јавнал црниот конј и која излезе царја ќерка на пенџере, летнал коњу и застанал на пенџерето да си проговориле царскиот син и царската ќерка за да се земат. Трај, момче, уште некој месец, чунки татко ми сите 3 сестри ќе не мажи и ќе вика дошто има ерѓини во нашата царштина да си одбираме. Помеѓу сите ерѓини и ти да бидеш. Помеѓу сите ерѓини јас тебе ќе те бендисам и на тебе јаболкото ќе го врлам. На тие зборои извади 3 лешника момчето и му и даде да знајот и ќе ја земит. По некој месец прати Абер царо по целата земја да дојдат сите момчиња што се заженења од богаташите, за кое момче ќе го бендисат царските ќерки, тоа да си го земит. Сите момчиња беа дошле и беа се наредиле кај што биле сурли и тапани. Се наредиле 3 сестри на еден висок стол и почнале момчињата да врват и си бендисувале 2 сестри по едно момче што биле најубави и со најубави алишта и си удриле со по едно јаболкото се изеле. Од кога изврвеа сите момчиња и најпосле помина момчето што беа се бендисале со царја ќерка и на него врлила со јаболко. Кога виде царот, царицата и сиот мезлич, свикале: Јанлош, Јанлош,
Повторно да поминат сите момчиња. Повторно помина, пата Ана не го врлила. Пас викале, јадо што сторило. И на третиот пат веќе се налутил царо и го зела тоа момче при се што било парталао. И заповедал да му ја дадат од дајата кај што и затвореле густите, тамо да иди малата ќерка. А пак двајцата зетои и кладеза садриазми и се што со нив ручал и вечерал. Ќерките се со царо вечерале, а пак малата ќерка и зето ни баре сакал да го види и него и неа. По малце време ватија очите да го болат царот. Сите еќи му го лекуваа и не би чаре да го оздрават. Најпосле некој стар еќим му кажал на царо да бара од пиле млеко и 3 пати да му тури ќе му оздравеле. Кој ќе оди да му бара од пиле млеко? Зетоите. Се спремале двата зетои да одат да бараат млеко и научила малата ќерка која ќе одаат и која страна ќе одат, да му кажала на момчето е. И тоа жегнало влакното од црниот конј и на часо беше му дошол конјо. Го јавнал и пред нив излегол и заминал. Кондисал во планината и го закачил шаторчето в земи и се направиле ни царски сараи. Видоајќи сарајо, царските зетои се вратиле таму и се конуштисале со момчето без да го познаат кој е. И прашало момчето од кај се и кај ќе одаат. Тие му кажале правината оти бараат од пиле млеко за очибол да лекуваат на некој стар човек. Јас имам пријатели од пиле млеко, ако сакате да ви дам, му рекол. Ако ни даиш, ќе ти бидеме благодарни пријателе и колку пари ќе ни сакаш, ќе ти дајме, му рекле. Не сум човек за со пари да го продам тоа млеко, пријатели, чунки јас со пари тоа пиле не сум го зел, така му рекол. Ако не со пари, ами со што ќе ни го даиш, бри пријателе? Со по еден мур да ви удрам на буто, пријатели, му рекол, со тоа ќе ви дам. Се позамислија двата царски зетои и му се навртоа да му удри по еден мур на буто и му дал козјо млеко и испуштил. На часо жегнал сите 3 влакна од коњите и сите 3 дојдоа кај него. Кажуј, момче, што си не викал, му рекле коњите. Ве викав да ми најдете од пиле млеко, да ми го наполните шишево, ама колку е можно побргу. Слушајќи тој збор, коњите летнаа и не би час му донесле. Од која му благодарил на коњите, си го јавнал карамана и друзите ја испуштил и си го извади чадаро од земи и го снема сарајо, та понапред од баџанаците си дошол дома и го испуштил коњо. Донесувајќи млекото, двата зетои на царот, му туриле во очите и наместо да му оздраат, уште поеќе го болеле. До 3 пати што му тураа, се полошо го болеа. На третиот ден ја прати момчето малата ќерка при царо да му дај леко за очите. Ајде бегај од тука, ујлио несреќна, ја свикал на лути на царот. Мене двата зета ми донесоа од пиле млеко и не ми оздраве очите, а по твоју мрсулав маш ќе ми оздравеат. Ако, тате, ако, обиди од мене, жити мене. Намачкај си, дебел ќе му е на несреќниот зет по рака и да ти оздрават. Видоајќи ја мајка е оти нажалено се моли на татка е, го кандисала царот да си намачка. Зел царот млекото на малиот зет и си намачкал, да на часу му оздравеле. Која виде царот и му оздравеа очите, заповедал да ја даат еден стар конак за седење и да не седа во гускрницата. Поминало некое време и му навлегол некој цар со силна војска во неговата земја, да сакал неќел и тој требало да крени војска и да оди да се тепа и да го врати од својата земја. Се сготвија двата зета и целата војска за да тргне. Отишла и по малата ќерка при царо да го моли да му дај еден конј и тој да оди на дженк. Ајде бегај од тука, мори несреќна ќерко, не додевај ми, оти ќе ми донесиш некој страм со тој пусти маш твој. Така е рекол. Аман, тате, жити мене, дај му еден конј, дебелким нема да те застрами.
му се молила со плачење. Кога видео ти плачи ќерка му, заповедал на риџалите да му даат еден конј тој каков што сака. Го викнале риџалите и го пратиле кај конјите да си одбери некој конј. Одејќи кај конјите, си одбрал еден постанат и го јавнал да отишол во некој батак што имало покрај патот кај што ќе врвеле царо и војската. Кога дошол до тоа место царот и го видел зета си закачен во калта, умре од срамот од големците што го гледаа. Види го кај се закачил проклета му душа во батакот. Си зборил сам со себе и ја вртал главата да не го гледа. А пак тој викал и го карал конју. Добре, пустињу, излези да не излезеш, кај те намери ѓаволот таксират. Пустињу. Така го колнеше и го тепаше. Сите големци и сета војска се смееше и се шегуваше. Од кога замина војската, го извади конјот од калта и го пушти да паси. Жегнал влакното од црвениот конј, дошол конј и го јавнал, та летнал и дошол до некој висок рид и слегол од конјо, та го закачил чадрчето и се испарил еден страшен сарај. Дошла војската на местото кај што ќе се тепаа и се отворил дженгот. Удри тие и туку едно време даде плеќи царово војската. Видувајќи момчето ти падна дедо му, го јавна Карамана, извајало сабјата дипленица и јуриш по астеро од туѓиот цар. Кој е тој сечи, кој е конјо гази, ја победи војската и си отишол во Сарајево. Утредента, 2 војски донесе другиот цар и па го победи царо и трешти да бега си о Астер. Видувајќи момчето ти паѓа дедо му, жегна другото влакно од коња и го јавнал ѓоко, да му се пуштил на Астеро. Кој е тој сечи, кој е конјо гази со забичини, па и избрка и надтепа. Царо и Астеро туку седи и се чуди од кај ќе биди тој јунак што на 2 пати куртулисал од толкова голема војска. На третиот ден, уште поеќе Астер донесол другиот цар, арно ама уште не заватена кавгата, го довикал црниот конј, го јавнал и му се пуштил со сабјата, а по него и самиот цар со војската. Удри, сечи, тепај, гази, аз ли ќелјам го надбија тој цар и му влегува во неговата земја, та му зеле арач. Од кога го победија, си го пресече малиот прст малиот зето царо и видувајќи го царо со прстов пресечен, извади неговата шамија и му го врза прстот. Си дупна конја момчето, си отиде кај Сарајо, да го изваде чадоро и си отиде пак кај батако, да го закачил конјо во батакот, тамам која се враќал царо од Дженго. Едно го виде, заврте главата настрана да не го гледа. Ќерко, да би ја ир не видела што ме усрами со оваа момче твое, си рекол сам со себе царот и си заминал. Сета војска што помина се смеја и се шегуваа со него, а пак тој само го карал и го тепал конјот, не излегувал од калта. Од која изврвала војската и си влегла в град, го извел конјо, го јавнал и си отишол домаат со конјо саде во кал и тој си од изволкан. Секој што го виде, се шега се биел. А пак, кога го видела царицата, многу мака е дошло дека таков зет да има. Курди се асудли и тапани да прават народо шенлок. Поканил царо гости сите големци, курди трпези да јадат и да пијат и шенлок да прават дека го победија тој цар што сакаше да му ја зимат земјата. Царо седел начело, двајцата зето и до него, весели и радосни. Јадат и пијат, само малиот зет не бил тамо, чунки царо не ќел да го види тамо, да го страмите дека не бил вреден за ништо. На тоа згора ја пратил невестата си да му речи на царо да дојде и малиот зет на ручеко кај што се сите големци. Тате ти се молам, ај нека дојде и моето момче на трпезата, да и тој да се порадува дека го надбивте другиот цар, му рекла. Бегај од тука, несреќнице, ниту тебе те сакам, ниту него, што ме устрами пред целата војска со конјово калта, ја рекол. Ти се молам, тате, нека дојде и моето момче, да ако те устрами вчера, ќе те зарадува денеска. Лош арен,
Ете, тој ми бил късметот. Ај нека дојди, ама најдолу нека седи со децата, оти тој за таму е достоен, а не до мене и до неговите баджанаци, е рекол царот. Отрчала царја ќерка и го зела момчето е, та го однесло на трпезата најдолу до децата, тамам спорти царот да го гледа и седнале со царја ќерка. Дошла измеќарката и му полеала вода да си измие рацете. Пред да му полеит вода, си го одврзал прсто што му беше го преврзал царо на дженго и ја остави шамијата на колено да си измил раците без да го натопи прсто и ватил да си брише раците со таа шамија. Гледајќи го царо подоко, се почудил кога му ја виде неговата шамија у него. Шо она шамија што му го врзав прсто на јунако што исече сета војска на другиот цар. Ја стани морицарице и појди кај малиот зет да му ја видиш шамија на чија е, ја рекол царо на царицата. Мене ми се гледа као да е мојата што му го преврзав прсто на јунако што ја сотре војската од другиот цар што ми навлезе во земјата. Ако е мојата шамија, треба да му се одврзала од прсто и му паднала негде, та овој ја нашол. Отишла царицата при зета си и му ја видела шамијата, која гледа истата шамија. Кај ја најде зете оваа шамија? Го прашала и му ја зела од рацете, му ја однесе на царот да ја види оти е неговата шамија. Тој царот се зачудил која ја видел у зета си неговата шамија и го викнал при него од кај што беше во децата и го прашал: од кај ја најде оваа шамија, бре зете? Ами ти лели ми ја врза прст на прст, бре дедо, која бев на бој за да ти поможам? Која и чу царот тие зборови, се вчудоведел и вати да го гледа со 4 очи. Ама која беше во батако закачен, сакаш да ми речеш? Му рекол. Некога бев во батако, честити дедо. Ами која бев со црвениот коњ и го сече васчеро на другиот цар, што сакаше да ти ја земи земјата, и која бев со ѓоко и црниот коњ. Ете, тогај си насеков прсто и ти ми го врза и ме бакна в чело. Не слушај го, честити дедо, не слушај го што те лажи тој недостоен зет, што те застрами на пату лежејќи во батако, му рекле двата зета. Јас не сум го засрамил деда ми, бре баджанаци, ами вие го застрамивте сопрво која му однесовте млеко за очите, не од пиле, ами од овца, и тоа млеко јас ви го дадов за безпари, за по еден мур на буто. Ако јас лажам, честити дедо, собој ги мугаќите на овие моите баджанаци и ќе му го видиш мојот мур. Спроти мојот мур, и му го покажал мура. Која и чул тие зборови царот од малиот зет, и внесол во една одаја двајцата баджанаци и натерал да ги собујат гаќите и да му видел муурите, поверувал за тоа нешто. Арно ама, за оти тој е јунакот што го расипал другиот цар, неќел да го поверува. На часо го жегнал едното влакно од црвениот коњ, изваил една руба од едниот орев и му се качил на коња. Изваил сабјата од арапо и го разиграл коња во широкиот двор, и тогај дури поверува царот, царицата и сите гости што беа таму. Кога гледала малата царска ќерка, од радост ќе излетала, а пак другите сестри од мака ќе пукнеа, а по баджанаците однемеа од страм што му паднало. Го испушти првиот коњ, ја собра во оре од таа руба и жегна другите влакна, дојдоа другите коњи и со нив му поигра во дворо за да види царот и тој е јунако што го куртулисал од таа силна војска. Испуштил и тие коњи, та отишол при царот променец со најубавите алишта што и немало во ниедно царство. Го грабнал царо и го бакнал 3 пати в чело и му посекал прочка што не го сакал на трпеза. Го избакнала и царицата и го кладе царо од десната страна до него, а пак двата баджанаци кладе кај децата за честа да му се донеси на место помалиот зет. Тогај се променила и малата царја ќерка со најубавите алишта, со прстена од лешнико, со обетките, со белезите што му и даде момчето.
кое зето светеше со алиштата, кое таа светеше со најубаите безценети камење, ти ќе светнало како ден од ајата кај што седеше царо и царицата. Радоста беше голема од сите, само од двата зета не беше, чунки излегува во лага со млекото за очите. Тогај царо го прашал малиот зет, од каде е и чиј е. Слушајќи момчето тие зборови и од деда си, заватило да кажува со ред како била трудна мајка му, како му се сонила сонна мајка му да касни слива зелена и да роди, како го зел арапо и сето со ред, да дури докога се бендисувале со ќерка му од царови, сето со ред. Сите што чуја тоа се почудија на јунастото негово и на маќите што и превидел од арапот. Поседел неколку месеци кај деда си царскиот син и го спојмел деда си да си оди при татка си и мајка си за да го видат и да се израдуваат. При се што го молил царот да седи при него и му таксуваше тој цар да биди, тој не сакал, чунки и тој имал татко цар и тамо пак цар ќе бидит. На тоа згора се сготвиле. И откога се простиле, жегнал влакната од двата коња и на часо беа дошле обружени со тие најубави седла и се одлетале во неговиот град и си дошле при татко му и мајка му. Кога си го видоа татко му и мајка му ти живо му дојде, па и со невеста, неисказана радост сториле. Курдиселе свадба повторно, удриле свирки и чалги, поканиле гости, пријатели и се веселиле токмо 3 месеци време. И по смртта татка си, тоа се воцарило и го намножило царството едно чудо и дошло комшијат со царството од деда си и си оделе нагости еден у друг, дури биле живи.